Цените на горивата растат. Од утре поскапува бензинот, дизелот, екстралесното масло и мазутот за 1,5 денари по литар. Од утре, 15 јули 2025 година, граѓаните и возачите во Република Македонија ќе се соочат со ново зголемување на цените на нафтените деривати. Регулаторната комисија за енергетика донесе одлука според која цените на бензините, дизелот, екстралесното масло за домаќинство и мазутот ќе се зголемат за 1,5 денари по литар. Новите максимални цени се: Евросупер 95 за 75,5 денари по литар, Евросупер 98 за 77,5 денари по литар, Евродизел за 71,5 денари по литар и екстралесното масло за 71 денар по литар. Референтните цени на нафтените деривати на светскиот пазар во споредба со претходната пресметка бележат зголемување во просек, кај бензините за 3,470 проценти, кај дизелот за 3,872 проценти, кај екстралесното масло за 3,97 проценти и кај мазутот зголемување за 3,483 проценти.